Да воскреснет Бог и расточат се врази Его, и да бежат од лица Его ненавидящи Его. Неформалната хуманитарна организација од Прилеп „Свети Никодим Тисмански Прилепски“ ја одржа традиционалната хуманитарна велигденска акција. Во изминатава една недела во четирите цркви во градот се собираа средства како донации со кои што потоа се купија намирници, храна и хемиски средства кои што ќе се поделат на 140 социјално загрозени фамилии во Прилеп и околните населени места. Пасха, Христос Избавител, Пасха непорочная, Пасха великая. И некаде имаме околу 20-тина сами, кои живеат како сами. Нив ќе ги опфатиме, значи, после оваа акција, веројатно утре или други ден, со купување некои намирници кои што можат тие да си ги искористат, бидејќи добар дел од нив немаат ни струја, немаат ни фриждери каде да ги чуваат тие, да речем, овие средства кои што се во пакетите, значи средства за нив кои што можат да си ги искористат најдобро, обично се средства за прехрана. Дим да исчезнут, иако тает восак од лица огња. Приидите од виденија, жени благовесници, и Сион. Во акцијата со свои донации учествувале хумани граѓани, бизнис секторот од градот и Македонската православна црква. Благовештенија, воскресени. Донаторот сака да остане анонимен, нема да го спомнам неговото име. Контактиравме само по Вибер, донираше 2000 евра за да им дадеме на секој од овие семејства, 140 пакети беа во прашање, но одлучивме заедно сите тие 160 да ги опфатиме со по 1 кило јагнешко месо. Малце беше потешко за организација, бидејќи имавме многу помалце време. Тоа јагнешко месо е спакувано во 160 пакети по кило месо. Замрзнато е пред некој ден и утре, здрави Господ, ќе им го поделиме на сите оние кои ќе дојдат да си ги подигнат пакетите и оние кои ќе бидат како сами посетени, ќе добијат и тие по едно такво пакетче со кило јагнешко месо, за да имаат да постават за велигденската трпеза, нормално како што е и традицијата. Глубоко представша ко гробу живодавца, обретоша ангела на камен. Вакви акции се организираат два пати годишно во Прилеп, за Божик и Велигден. Но оваа хуманитарна организација преку целата година донира средства на сите оние на кои што тие им требаат за најразлични работи. Што иштете живаго смертви ми, што плачете нетлена. Оваа хуманитарна организација преку цела година собира парични средства во оваа кутија која што е поставена во Благовештение и помага на сите оние кои што им е неопходно најмногу, значи на болни дечиња кои што имаат потреба од некоја хитна операција. Учествуваме буквално во цела Македонија, по повиците кои ги гледаме по социјалните мрежи, контактираме, значи учествуваме и со парични средства. Така да јас во глобала сум задоволен од она кое што го имавме на почетокот пред 17-18 години, кај што почнавме со 30 и 26 пакети, до она кое што сега стасавме, значи 140, 160 семејства во текот на година со два вакви пакети. Сепак ќе кажам дека не е само ова, како што кажав, оваа хуманитарна организација со оваа донација која што ја имаме преку цела година во кутијата, нормално се залага да помогне на овие семејства каде што им е најпотребно финансиски, како што кажав. Осијав Христос, жени радости, исполни глагола. Пакетите на семејствата ќе им бидат бесплатно однесени до нивните домови од една такси компанија во Прилеп, која што на ваков начин учествува во оваа акција.